Една поговорка вели: здраво дете, среќни родители, но додека децата растат се случуваат несакани ситуации, иако родителите будно ја следат секоја состојба на своите деца. Кога е потребата од ургентен повик на педијатар? Денеска разговараме со доктор Александра Михајловска, педијатар од Аџибадем Систина. Добре дојдовте на програмата на Тира телевизија. Најпрво, добар ден, да ви се заблагодарам за поканата за учество во вашата емисија и нормално да ги поздравам гледачите на Тира телевизија. Најпрво, додека детето расте, првиот стрес за родителите е високата телесна температура. Кога е потребата да се повика итен повик од педијатар? Значи, на почетокот кажавте, постојат повеќе ургентни состојби во педијатријата. Една од тие ургентни состојби е покачената телесна температура и појавата на тие фебрилни конвулзии или грчеви при покачена телесна температура. Тоа е состојба која што се јавува во детска возраст од 6 месечна до 5 годишна возраст кај децата. Најчесто се работи заради незрелост на централниот нервен систем. Се јавува со отсутност на детето, со вкочанетост на погледот, вкоченување на рацете и на нозете или генерализирани грчеви на телото. За среќа траат кратко време, од неколку секунди до неколку минути. Таа представува точно една ургентна состојба која се јавува при покачена телесна температура и веднаш треба да се направи, да се побара и да се направи консултација со педијатар. За среќа истите врват без последици во најголем процент по децата. Ако се јават прв пат, страшно и алармантно изгледаат и треба веднаш да се повика педијатар, а кај родители кои што веќе децата еднаш имаат направено фебрилни конвулзии, се поставува во позиција, бочна позиција на главата, се ослободуваат дишните патишта со цел да не дојде до проголтување, значи на јазикот, и се става чепче диазепам. И повторно се прави консултација и преглед од педијатар. Најчесто децата додека растат се жилави, па се случува додека родителите им менуваат пелени или пак додека детето спие, да не дај Боже може да се случи детето да падне од некоја од висина. Што тогаш во тој случај да се превзе? Исто и тоа представува една ургентна состојба во педијатријата, пат од висина. Тоа е најчесто од кревет или креветче. Во таа ситуација најпрво треба да се види дали детето диши, дали детето е будно, дали детето реагира на дразба, реагира на болка. Треба да се види дали детето има скршеница, дали детето има повреда на мозок. Ако детето веднаш заплаче и не се јави повраќање, треба да се следи ситуацијата. Но повраќањето може да се јави кај детето после неколку часа од падот. Тогаш веднаш треба да се посети педијатар, да се направи консултација со педијатар. Се јавуваат вегетативните симптоми, односно се јавува состојба на главоболка кај поголемите деца, потоа и кај помалите, значи деца, поспаност, повраќање, гадење и тогаш веднаш. Најдоцна до 24 часа може да се јави повраќање кај децата и веднаш треба да се направи консултација со педијатар. Значи во тој случај родителите мора да ја следат состојбата во наредните 24 часа. Во првите 24 часа од падот. Така. Она што потоа следува во текот на растењето детето, значи се храни само со мајчиното млеко, потоа следува и пробувањето на храната. Се јавуваат често алергиски реакции. Што тогаш да превземе? Да. Значи, алергиска реакција од храна представува доста бурна реакција. Се јавуваат црвенила, значи отоци, чешање и така натаму. Се јавуваат два типа на алергиска реакција од храна и тоа е брз тип на алергиска реакција или брз одговор на алергиската реакција. Тоа е тип 1 кој се јавува кај 60 до 70% од децата и настанува веднаш 15 минути по внесувањето на храната, најдоцна до 1 час. Тоа е бурна реакција, доаѓа до појава на црвенило, значи генерализирано по целото тело црвенило кај дечината, како од коприва, значи така, црвенило по кожата, чешање значи по телото, отоци околу очите, околу устата, околу табаните и зглобовите, и до крајна и алармантна состојба е гушењето и тогаш представува итна ургентна состојба за посета на педијатар. Вториот тип се јавува најдоцна 24 часа по внесувањето на храната, значи по храната во оваа ситуација алергенот кој што ја предизвикува алергиската реакција, таа се јавува со ситно зрнецето исипили црвенило по кожата, чешање, ги има истите реакции, значи, но при одложен тип од 24 часа. По секој случај представува ургентна состојба и веднаш треба посета на педијатар.
Најголемиот ризик, доколку родителот веднаш не посети педијатар, при ваква бурна алергиска реакција може да настане гушење кај детето. Она потоа што следува е тоа што најчесто децата сакаат да допрат нешто, да земат нешто ако им е забрането. Почесто родителите, дали од невнимание, дали од преоптеретени од своите обврски кои што ги имаат, оставаат таблети на видни места каде што детето може да дојде до тие таблети. Што доколку детето, да не дај Боже, земи од таа таблета? Било за каква таблета да станува збор? Точно, значи било за каква таблета да станува збор, представува една алармантна ситуација во семејството и алармантна ситуација кај детето. Не мора да е таблета, значи може да се работи за некоја хемикалија, некоја хемиска супстанција, средство некое, значи веднаш треба да се направи посета на педијатар. Педијатрите, значи со својата техника на лаважа или чистење на дигестивниот тракт ќе направат се за да се спаси, затоа што последиците може да бидат многу лоши. Што најчесто може да се случи, кои се првите реакции кои што доведуваат дека нешто има некаква промена во организмот на детето? Започнува значи со повраќање, може да настане состојба на акутна дехидрација и на крај летално може да заврши. Зависи од за која хемикалија се работи или апче. Дали досега во вашите такви досегашно работно искуство сте имателе такви ситуации, како тие заврши? Да, за среќа сме имале ситуации во кои што децата голтнале некако вид на таблета, за среќа тие ситуации завршиле добро, сепак се испратени, значи испратени се во болничка установа од страна на амбулантски педијатар и сите тие завршиле среќно и добро. Често им купуваме на децата играчки. Често знаат од тие играчки некое делче да заврши во грлото на детето. Што во тој случај да се превземе? Да, тоа е состојба значи на еднострано тело во дишните патишта или во органите за варење. Тоа се најчесто ситни предмети, точно како што кажавте, некоја коцка, некој дел од играчка или некоја билија. За во рок од 24 до 48 часа предметот може да помине низ дигестивниот тракт и да се сврли надвор. Но проблемот настанува кога истиот ќе се заглави некаде, значи дали тоа ќе биде во дишникот, значи во дишните патишта, или тоа ќе биде во органите за варење. Доколку е во дишните патишта, настанува значи отежнато дишење и една кашлица кај пациентот и едноставно состојба на гушење која што бара и на посета на педијатар, а ако заглави некаде во органите за варење, тогаш настанува состојба на повраќање кај пациентот, болка во стомахот, сепак веднаш треба да се направи посета на доктор. Најважно за нас педијатрите е прво да видиме каков предмет, значи ако можеме да дознаеме, значи за каков предмет се работи, за каков предмет е голтнато и потоа доколку има потреба се назначува рентгенска снимка и специјални направи со кои што може да се види продноста на дишните патишта или да се дојде до предметот за да се отстрани. Споменавме 5 досега значајни ургентни состојби кога е потребно веднаш да се посети педијатар. Кој е вашиот совет до родителите? Мојот совет до родителите е секогаш во периодот на раст и развој на детето и тоа некаде до предшколска возраст, до некаде до 5 годишна возраст, будно треба да се следат реакциите на детето. Да ги подсетиме уште еднаш сите граѓани дека Аџибадем воведе и бесплатен повик за педијатар. Зашто станува збор? Да, повторно значи да ги подсетиме граѓаните и родителите дека новитет на поликлиника Аџибадем Систина во Битола е воведување на педијатар на повик за преглед на болно дете и тоа повикот не се наплаќа по пациентот, само се врши наплата на регуларниот преглед и тоа секој работен ден од 15 до 20 часот од понеделник до петок и секоја сабота од 9 до 15 часот. Јас ви благодарам, докторке, за гостувањето на програмата на Тера телевизија. Се гледаме во наредна прилика со некоја нова тема. Ви благодарам јас.